Денеска ја асфалтираме улицата Теодосиј Синаитски, односно крак од улицата Теодосиј Синаитски, прва фаза од околу 400 метри. Вредноста на овој проект е 4 милиона и 700 илјади денари. Во исто време неколку куќи поврзавме и на фекална канализација, се со цел потоа кога ќе се направи улицава да нема нови прекопи, како и поврзување на канализации и на објекти кои што допрва треба да се градат. Со ова практично овој дел го правиме и посигурен, бидејќи претходно имаше коцки кои беа поставени од самите мештани. Како што реков, овде е направена и улицата Козле 3, исто така во две фази. Кога ќе завршиме со улицата Теодосиј Синаитски втората фаза, преминуваме и на двата крака што водат према резерварите за вода Вожданец, што значи дека целиот овој дел ќе биде комплетно следен со инфраструктура и со фекална канализација и со улично осветлување, со асфалтирани улици и така натаму, имајќи во предвид дека ова е населба која што според урбанистичкиот план треба да се градат некаде околу 150 нови куќи, а тоа значи дека општината Карпош пред време ја прави инфраструктурата за да можеме да имаме квалитетно живеење на сите граѓани кои што ќе живеат во овој дел од општината.